10:20, веќе е време да го подготвиме денешниот оброк на ден. Дали појадувавте или не, или се подготвувате можеби со тоа што би било денешна идеја за ручек или за ужина, што е уште поважно доколку нели сте и на работните места, па правите пауза и нешто да се каснете, дополнување на она енергија која што ни треба во текот на денот, даваме предлози секојдневно. За мојата денешна гостинка во кујната на утринска на Телме и не треба посебна најава. Нема што не знаете и нема кој не ја знае. Нутриционист Цвета Динева денеска заедно со нас. Добро утро, Цвета, добро ни дојде во утринската. Добро, најдов толку убав денот, надвор, сонце, блиште, да. Бедно, снегче да падне, да ми се снегите. Имаме да на планините снег. Па имаме, да, јас ја гледам Скопска Црна Гора, расшарана од озгора. Да. Убаво, убаво, ама убаво и кај нас да падне. Малку во Скопје да падне снегче. Малку на градско подречје да се порадуваме, така да. Некако немавме можност во текот на зимските денови кои што изминаа да се продуваме на снегот во град. Сега го имаме и сонцето и некако малку по пролетна, додуша да се температурите се пониски, ама тука со сонцето имаме малку по пролетна атмосфера, додека на планините баш зима со снег. Но еве кога сме веќе кај ова, пред да го представиме рецептот, колку Цвета имаш време за ете така одмор, релаксација на планина, еве со внучиња, со деца, со па има, секогаш има време, ако човек добро се организира, може да се одвои, не можам на пример да одам јас на одмор 10-15 дена, тоа е не случајно во минатите 20 и кусур години, но некој викенд споен со некој празник, па да дојдат некаде 5-6 дена да речеме споен за одмор доволно. Да. Доволно, ама таков одмор да се има на некој 2 месеца, на 6 недели, би било фино, да. Да, одлично, има, баланс има, со работата. Може човек да се организира и да ете таков одмор еден. Дали на планина, дали некаде каде што има термални води, затоа што тие многу значат за здравјето на човековото тело, за секого дефинитивно. Кај што има и нели спа центар, каде што ги вадиш отровите од телото, колку и да си во рамки на здраве исхрана, здрав начин на живење, секој пат интоксикацијата е тука. Доволно е што ќе излезам надвор, издувните гасови нечисти од воздух, веќе ги примам отровите за жал. Така, да, да. И така да има. Има начин, време е човек што да си го анимира и тој дел малку да за одмор, за опуштање, за да собере енергија да може со полна парија да си ја продолжи својата работа или што и да има некакви активности. Да. Да. Ние имаме наша активност тука во кујната. Да, имаме убава активност. Убава активност, да. Готвењето или подготвувањето на одредени обруци во случајов доста практични, со оглед на нашите кујнски услови, во кои што Цвета ти добро се знаеш што ни е јасно. И исто така, идеи кога или следува секое твое гостување од идеи никогаш доста. При тоа изненадување или да речеме рецепти кои што па никогаш на памет не би ни текнале. Па таков е и овој денешниот, нели? Па јас мислам да. Денеска им се посветиме на семињата, на изворот на живот, кои што ќе бидат главна состојка на денешното наше, на денешниот наш оброк, па дали ќе биде ужина, појадок, вечера, па дури и цел ручек, може да кажеме. Да. Како и да е, значи, семињата се извор на живот, ние денес ги користиме овде сите. Еве овие крекери што ги направив дома нормално и ги донесов тука, содржат повеќе видови на семки. Значи, семки тиква внатре, семки сончоглед имаме, ленено, мелено семе, затоа што кога го ставам немелено не се процесуира во нашиот дигестивен тракт. Сусамо, чијата семе многу битно тука, затоа што неговото пелтето што ќе го пушти просто како колаген ги врзува другите семки. Значи, семиња најразновидни, се што ќе ви пан, имам и, кажи го, афион. Аха. Семиња афион натре и ким за фина една ромичка арома, да се добие. Да. Тоа горе-доле е составот на овие крекери, соли, вода и толку. Нема ништо повеќе од тоа. Се печат во ревна, односно се сушат на некои 150 степени Целзиусови. Еден час е доволно од едната страна, па кој има мерак да ги заврти од другата страна во ред, ако не, доволно е да се исушат. Значи, семиња како крекери и ке правиме сега, јас си го кажав ова, си го нареков овој рецепт, урда од семки од сончоглед. Еве, ова се семките од сончоглед, кои што се киснати во вода цела ноќ, утрово ги исплакнав убаво, ги исцеди фино, и тоа ќе биде основната состојка
со која ќе направиме урда денес. Инаку дома правев и јогурт од ова со другиот блендер и правев майонез со тоа што на оваа состојка сега што ќе добиеме како урда додадов масло, дополнително додадов и сенф и додадов цеден лимон и добив вид на здрав майонез. Посен здрав майонез. Фактички се тоа сега што ќе го спремаме е посна веганска храна. Да. И ете, во природата има толку многу нешто да само да имаме идеја, да имаме желба сето тоа да го искористиме, да го преточиме во еден убав оброк, здрав оброк во кој ќе ужива целото семејство. Еве сега вие ќе уживате овде откако ќе завршиме ова, откако ќе го подготвиме нашиот рецепт. Одлично, баш ќе ни биде задоволство. Да. Добро е што еве даваме еден практичен рецепт за сите кои што сакаат по нешто да грицка. Тоа грицкање е да не биде нешто како велиме од тие нездрави грицки, туку токму она кое што е составено од ова овотови избор или збир на семиња. Може само со 2-3 врсти, само чијата да биде присутна. А инаку може да речеме чија, да речеме сусам и семки сончоглед. И толку. Не мора да бидат сите видови на семиња присутни. Идејата нека работи, ама чијата мора да е. Да биде основата. Да. Чијата е пребогата со омега-3 семе кое треба да се практикува, речиси секојдневно во моите програми за исхрана. Ако давам наутро да се прави овошна каша или смути популарно кажано, задолжително додаваме една супена лажица чија семе да направи од таа овошна каша како еден овошен пудинг наутро кога ќе се изеде и го почуваш ти денот со фул енергија внатре има, нели? Овош е по избор од јаболко, круша, банана, црвени замрзнати плодови, чија семе и јајца препелица живи давам. Да. И настојувам да се пијат, страшно настојувам, зашто знам колку многу го работат на зголемување на одбранбениот механизам во нашиот организам. Што значи за подобрување на имунитетот? Да. И сега две прашања кои што јас во меѓувреме ќе ги ставам семињата во блендерот, нели паралелно да се работиме и да збориме. Ако треба моја помош, еве тука сум. А инаку во меѓувреме две прашања кои што вака ми се појавија во контекст на ова кое што го спомена, се однесува на лененото семе на чијата. Прво, за лененото семе спомена дека мора да биде измелено што инаку нема да се процесира во организмот, односно во дигестивниот систем. Што значи тоа? Дали тоа значи дека кога го практикуваме, односно конзумираме лененото семе во друг случај, дали исто во смути, зборувам цели зрна, нели обично се вели дека треба да отстојат одреден временски период, да омекнат? Морам тоа да го кажам, да го нагласам тој момент. Сите семиња, апсолутно сите семиња, сите житарки, значи, да речеме пченица, пченка и така натаму, сите мешунки, граф, леќа, посебно, треба да одстојат во вода барем 2-3 часа. Или цела ноќ ке одредени семиња што се по-цврсти, по-јаки, како што е семето тиква, семето сончоглед и така натаму, значи, да одстојат што е можно повеќе часови, не повеќе од 8 до 10 часа. Значи, тоа што настанува со тоа натопување во вода, со тоа што ќе ги натопиме во вода, тие набабруваат, нели, и полесни се за работа, еве го. Но се случува нешто многу побитно од тоа. А што е тоа? Ослободување од антинутриенти, како што се фитинската киселина, фитатите, се ослободуваат. А што значи тоа? Тие фитати, вака кога би го јаделе, не натопено, термички необработено, сирово семето. Од фитатите не можам да посвојам одредени минерали, магнезиум, калциум, не може да ги усвои мојот ензимен статус во телото. Значи, просто едноставно го јадам семето, ама недоволно ги добивам бенефитите од семето. Е, кога ќе одстои во вода, ем почува процес на ртење, што е многу битно, и дефинитивно ослободување од фитатите. И кога ја добивам некој... Тоа е лигавата течност која што ја има... Па, сега, веројатно да. Веројатно да. И плакнеме после тоа, нели? И ги користиме, еве како сега семето го користиме, сега за одредена намена ќе правиме ова што кажав, урда од семиња од сончоглед. Многу е битно и гравчето навечер да се топи во вода и зелената леќа, оно при термичка обработка ослободува фитати.
ама највеќе кога се кисне подолго време во вода, обично на собна температура да е водата, нема потреба да се загрева и така натаму. Добро, тоа ме интересираше за ленинато семе и за чијата, бидејќи ако... А ленинато едноставно има, и да се натопи во вода, има толку цврста обвивка опна, што не може желудачните сокови да ја разградат. И едноставно како го внесуваш, така и излигува. И затоа е добро да се измеле. Но кога ќе го измелеме тоа семе, и тоа нека може да одстои, да кажем, прво да го натопиме во вода, па да го исплакнеме и да го измелеме, или кој сака, кој му е попрактично, измелено сирово како што е, да се чува во тегличе, во фрижидер, за да не оксидира. Оти сите тие семења, како што е предселененото семе, содржат многу омега-3, а таа лесно оксидира. Да. И затоа треба да се чува во фрижидер, во принцип. И не многу денови, така. Се да не се збунам. Ајде сега, да не прашуваме ќе. Не треба сега лимон. Ги ставив нели семињата. Добра. Ајде сега ти едното стисни го, јас другото. Зато што немаме целока, треба да се набави. И сега и некоја семче да падне, ништо страшно. Од тој малку цианид нема да се, да не биде ништо страшно. Ама имаме пак лајтрил, бе 17. Па тие ги користиме. А јас ке се обидам да ги тргнам. Малку тие. Оп. Еве го тука и овде имам една семка и овде една, колку што ги гледам, доволно ги тргнав. И уште едно, мали се лимончињата, ќе треба уште едно. Значи прилика два лимони на оваа количина. Вакви малечки, ако е голем-голем, тогаш можеме и еден е доволно. Еве вака сега ќе исцедиме и веднаш ќе ставам. Ова може вака да оди, како што е. Да го измелам и тоа е тоа. Но сепак јас ќе го малце поддотерам со оревчиња внатре малку. Ќе ставам и оревчиња малку. Само некоја лушпичка од нив да не се погоди. Еве, една ја тргнав настрана. Еве, ќе ставиме уште малку. Па... доволно. Сол сега треба да се ставиме. Сол каде имате, Ивана? Сол сега ќе може малку и лук во прав да додадам. Јас може и лукче обично, но еве ние тука имаме лук во прав. Еве. Знам дека тука не да беше. Така. Стави сега ти сол. Уште, Иванче. Гледам, ќе ти кажам кога стоп. Ајде. Е, сега е доволно. Готово. Добра. Сега ќе ставам и малку водичка. И ќе видам ако треба се додаде, ќе додадам да не ја раскашавам смесата. Сега нормално нашите добри кујински пријатели, блендерите, например, кога не би имала блендер, со толчник. Со толчник. Старовремски, ти текнува. Како и макало од лук што се прави со толчник. И така, ајде сега да видиме што ќе направиме. Ајде, лажица имам тука. Сега ќе помогнам малку на блендерот со тоа што ќе натиснам малку ова со стојкиве надолу и уште капка водичка ќе додадам. Видиш, тука се прави една бела структура, крупна, рустикална, како урдичка. Да. Многу сум љубопитна каков ќе биде вкусот. Вкусот е фантастичен. Самиот крај, мислам, дома кога направив, нели, пријатели, комши што имам, прва и не можа да погодат што е. Да, тоа е интересно да се удреди вкусот или од што е направено. Да. Иако сум чула да има специфичен вкус и мирис, но кога ќе се направи комбинација... Ама лимонот кога се става внатре, потоа ќе ставиме на еден дел куркума, на еден дел црвен пипер ќе ставиме, па ќе направиме во овие маличеник едно портокалово ќе биде, другото црвенко.
Абе, разни варианти се прават. Основата е битно да се направи и после тоа играш. Да. Едноставно фантазијата ти работи и играш. Виж веќе каква структура се добива. А уште малку ќе третирам со блендерот, уште малку ќе ми треба. Сепак водичка, некоја капкичка ќе додадам уште. Што значи се прати каква е смислата? Сумира како правиш, треба се да пратиш и вака малку по малку ќе додаваш. Да не дојде да одземаш. На денешните домакинки ми е многу важно и декорирањето и затоа кога ќе се стави куркумата и црвениот пипер се добиваат бои, па да биде на трапезата нели разнобојно. Така. Па јас мислам и на готови сме. Добро. А сега пак некој од лимончето ова дабе. Шо викаш уште малку да ајде уште еднаш ќе поминам. Да не видам ни едно семче. Перфекционист во кујната, така? Е, па сега види, убаво е да се игра, но кога веќе можам нешто тој го доправам, па зошто да не ме, кошта секунди само. Да. Ме чини само секунди, нешто повеќе. Сега малку вака, да го боли глава малку. Добра. И сега би требало веќе да сега веќе сме готови. Лажица една чиста. Еве вака. Сега си ја полним оваа чинија што ни е основна за урдата, еве, види. Да, оригинал. И сега ова трпи во него и сечкани кисели краставички да речеме и сечкани маслинки. Се што ти душа сака, на златна мешавина што се продава, замрзната, малку подварена, исцедено, па со ова измешан, како некоја си руска салата во таа насокара. И добро споменува, дури не е ни ужина, ова заменува оброк, кој што... Па, што реков јас, ова цел оброк. Да. Еве вака, види. Да, структура одлично. Буквално на урдичка. Во едно од минатите изданија, минато ми се чини пред некоја нова... Бланска, пред нова година беше околу руска салата, беше рецептот. Руска здрава салата, бевме фасцинирани од майонезот, природниот здравиот майонез, кој што беше направен од индиски оревчиња. И верувам дека сега, како што бевме тогаш фасцинирани, како може тоа да има вкус на оној майонез на кој што сме навикнати да речеме, кој што наоѓа широка примена, а не треба до толку, бидејќи постојат можности да биде и природен и здрав, се чудевме. И тоа беше за погодување. Дали е ова природно направен майонез или е од оној другиот? Дали од жолчки или е вегански? Да, да. А е вегански. Еве и овде, сега урдата, например, убаво оди во комбинација со маслинчиња, вкусовите се преточуваат. Сега јас ке те замолам доматот да го засечеш вака на 6 дела еднакви, вака од околу. Јас дури ги правам овие другиве со куркумата и со црвениот пипер. Може. Сега вака ке ставам јас во чиниче едно, еве, имам. Богата е кујната со садови. Да. И мера ке да се работи кога, знаеш, имаш сите потребни... Да, и ти се придака. Да. И значи, се ја за семињата да продолжам. Дефинитивно треба околу 30 грама комбинација од семиња и од јатки во рамки на денот да се конзумираат заради нутритивните вредности. Кај ми е куркумата? Еве ја куркумата. Дали добро ги сечам? Дали беше ова замислата? Да, така е замислата. Од околу ке ги ставаш. Добро. Сега јас ова со куркумата ќе го подзачинам. И уште едно нешто што сакав да... околу веганската кујна и веганската и вегетаријанската исхрана. Вегетаријанството е широк поим и така да има гранки на вегетаријанството, така да општо нешто не може да збориме за вегетаријанството, освен дека месото е исклучено од исхрана и се што е поврзано. Ми беше прашањето кај нас колку се колку е зачестено? Колку се осврнуваат на таков начин на исхрана, вегетаријанска па и веганска? Па еве, јас во мојот пракса имам мајки веганки, од кои едната е лекар по вокација. Три дечиња има, како веган, значи роди три дечиња. Другата ми е од дете, значи на свадба со ми била и така натаму. А второто дете
остана бремена со второто дете, како веганка, и детенцето е веќе година и нешто, и така натаму. Значи, некои се определуваат на вегански начин на исхрана од различни причини. Од различни причини, точно. Од морална причина, жал за животните, од здравствена причина. Така е. Значи, причините се различни. Додека пак вегетаријанството е многу пошироко нешто, затоа што имаме вегетаријанци кои јадат риба, пешко вегетаријанци. Имаме вегетаријанци кои јадат покрај веганската храна јајца, ово вегетаријанци. Имаме оние што јадат млеко и млечни производи, лакто вегетаријанци. Имаме комбинација од овие сите. Да. Така да, а во веганството исто има гранки, има фрутаријанци, луѓе кои живеат исклучиво на, кажи го, на овоше. Не јадат ни зеленчу. Значи овоше, а има и такви што гадат оно овоше што паднало на земја. Значи, е, ова не сум го знаела. Да, да, треба да го знаеш, еве и ова. Сега засечи ова исто вака и стави по... да, ме разбра. Да, да, да. Ти објасни. Се разбравме. Да. Еве сега ќе си ги издекорираме убаво овие и... И мислам дека сме при крај, така? При крај, чекај сега малце, да довршам уште со црвеното. Еве го, блендерот да го ослободиме од сечилото. Измеѓу да биде разнобојно? Да. Така, и овие стави ги овдека во самата урда, да кажам. Урда, веганска урда, направена од семиња од сончоглед. И друг пат ќе направам јогурт и майонез од семе сончоглед. И ова е навистина рецепт кој што е прилично ефтин. И си вреди да се направи барем еднаш во неделата. Погледни сега како тоа изгледа раскошно. Па јас мислам подобро не може да биде. Е, па да. Дали има црвен пипер случајно тука, дополнително? Да го досцрвенам јас ова. Има или не? Ако нема здравје, убаво и вака. Негде имаше или може би се потрошил во меѓувреме. Ние го готвиме во кујната. Се трошат работите. Ако нека се трошат, тоа или... значи се подготуваат да, здрави оброци. Да. Тоа е тоа. Предпоставувам, ти требаше малку повеќе за да добие подцрвена боја, ама да предпоставиме дека со повеќе би било подцрвено. Еве сега вака малце од озгора. Прво, најди се, да? Да. И малку зеленко вака. И по едно стапче во секој од овие малечките. Вака? Да. Може да не ни висат, па вака да биде. Е, сега јас мислам дека гледачите наши ужива како во правењето, во следењето на правењето на рецептот, така и во... ако го подготват во вкусот, а ние дефинитивно ќе уживаме во вкусот. Веќе ги ставам напред со цел да ми пати нашата камера подобро. Е, така, добро Саша. И еве сме ние готови за денес. Благодарение на Цвета имаме урда направена од сончоглед, семки од сончоглед. Имаме одлични крекери со поголем избор, односно збир на семиња кои што ги кажавме. Тоа сончогледот, сусамо, чија семе доколку што треба да биде необходно доколку ги подготвуваме. Семки од тиква, лековме афион малку, и ленано семе мелено. Сум запамтила. Така. На крај направивме комбинација за урда за малку со куркума и малку со црвен пипер за да добиеме на убава боја. Па вака доколку си го направите и издекорирате дома и си ги поканите вашите пријатели на гости, несомнено ќе имате едно вистинско уживање. Благодарам на Цвета навистина и на времето и на подготовката и на секогаш креативните идеи кои што ќе добиваме во кујната. Благодарни на тебе. Е, па благодарам и за поканата. Да, но оние кои што пропуштија нешто може да го видат ова на нашиот YouTube канал Утринска на Тилма, а ние се гледаме во следна прилика или со тебе или со Бојка, да. А твојата кирка со која што исто така. Ајде повеќе со Бојка. Важи. Нема проблем, секогаш има и од Бојка идеи, нели? Да, така е, така е. Таа си има свој канал на кој да презентира рецепти и така, така да и незините рецепти се фантастични. Баш ми е мило. Убав ден, Цвете, и се гледаме.